Шпарка се банка традиционално ги поддржува сите проекти кои произлегуваат од образовните институции, а кои имаат за цел подобрување на квалитетот на образованието, учењето нови вештини и стекнување на поголеми знаења. Во рамки на својата стратегија за одржливост под платформата Шпарка се Life, и оваа година, трета поред, Шпарка се банка е поддржувач на кампот на иновации во организација на Junior Achievement. Одлична можност за сите млади луѓе да добијат вештини за тимска работа, предприемнички вештини, изработка на бизнис план и едноставно од изработка на идеја до реализација. Сигурни сме дека сите оние кои што се дел од овој камп на иновации ќе придонесат за напредување на предприемничките вештини помеѓу младите и за подигнување на свесноста за одржливост.